Дали знаевте дека Израел тивко го проширува своето влијание низ источниот Медитеран, преку она што аналитичарите го опишуваат како сомнителен сојуз со Грција и администрацијата на кипарските грци? На прв поглед изгледа како да е вообичаена работа. Повеќе договори за одбрана, повеќе испораки. Но ова не се обични договори. Администрацијата на кипарските грци неодамна доби систем за воздушна одбрана Барак МХ од израелско производство. Истите системи што Грција наводно ги сака за својата национална мрежа за воздушна и ракетна одбрана. Грчкиот премиер Киријакос Мицотакис дури го нарече Израел стратешки партнер. Но има повеќе зад приказната. Овие системи не се само одбрамбени, се вели дека се поврзани со пошироката воена мрежа на Израел. 3D радарот на Барак МХ може да следи авиони и ракети на растојание од над 200 км, давајќи му видливост длабоко во источниот Медитеран, вклучувајќи го јужниот брег и воздушниот простор на Туркија. Овие системи може да се поврзат и со системите Патриот кои веќе се позиционирани на грчкиот остров Крит и израелската железна купола. На море, наводно, присуството на Израел се проширува преку интеграцијата на Грција со автономниот систем на подморници Војвеу, произведен во Израел, кој се користи за собирање разузнавачки информации на долг дострел. Бидејќи овие системи наводно се поврзани со командната мрежа на Израел, собраните податоци може да се вратат во Тел Авив, формирајќи го она што некои експерти го нарекуваат регионална мрежа за надзор. Израел исто така наводно има привилегиран статус во воздухопловната командна база Пафос на администрацијата на кипарските грци, каде што сателитските снимки покажаа и присуство на авиони Б-22 Оспреј во сопственост на САД. Според медиумските извештаи, израелските разузнавачки агенции Мосад и Шин Бет се исто така вклучени во безбедносниот надзор на аеродромите Ларнака и Пафос на администрацијата на кипарските грци. Некои извештаи што потекнуваат од француски разузнавачки извори и поранешен дипломат во администрацијата на кипарските грци дури тврдат дека на островот работи база на Мосад. Израелското влијание се протега и во одбрамбената индустрија на Грција. Елбит Системи, израелска фирма, потпиша договор вреден 1,65 милиарди долари за управување со Центарот за обука на воздухопловните сили на Грција во Каламата во период од 20 години, снабдувајќи ја со авиони и поддршка. Во меѓувреме, Israel Aerospace Industries го купи мнозинскиот удел во Intracom Defense, еден од најголемите грчки изведувачи на одбрамбени услуги. Наблюдувачите велат дека Тел Авив вградува израелска војна и разузнавачка инфраструктура во грчкиот и воениот екосистем на кипарските грци, стратегија што има потенцијал дополнително да го destabilizira веќе кревкиот регион. Turskiyot minister za nadvoraşni работи Hakan Fidan predupreddi na rizicite. Yani istihbarat raporlarla hep görüyoruz. Yani orada istihbari uçuşların, askeri uçuşların sürekli yapıldığı Gazze'ye yönelik. Buranın ve Yunan adalarının Orta Doğu'ya yönelik operasyonlar için kullanılıyor olması ne Kıbrıs Rum kesimine ne Yunanistan'a şeyi olmaz, faydası olmaz. За многумина во регионот, администрацијата на кипарските грци не е само логистички центар, туку станува израелска оперативна база. Друг слој на овој растечки сојуз лежи во социјалните и демографските промени на островот. Се вели дека илјадници израелци се населуваат во грчката администрација Јужен Кипар во текот на годините, но миграцијата се зголемила откако Израел ја почна својата геноцидна војна врз Газа во октомври 2023 година. Локалните опозицијски групи велат дека израелските инвеститори купиле над 4000 имоти од 2021 година и дека ционистички синагоги и училишта се изградени во неколку области. Тие го нарекуваат ова форма на тивка колонизација, предупредувајќи дека тоа би можело да го промени идентитетот на островот и да му овозможи на Израел да го зајакне своето влијание низ Медитеранот. Експертите велат дека овие населби не се за израелците кои бараат безбедно засолниште, туку се дел од експанзионистичкиот проект Голем Израел. Извештаите сугерираат дека над 2500 израелци официјално се регистрирани во администрацијата на кипарските грци, иако некои проценки го поместуваат бројот до 10.000.
Дури и угостителските претпријатија, како што е Secret Forest Wellness Retreat и Healing Spa во Пафос, за кое се вели дека е во собственост на израелскиот бизнисмен Јони Кахана, се грижат речиси исклучиво за израелски клиенти, вклучувајќи војници и без опција за грчки јазик на нивната веб страница. Сето ова се случува во време на глобална осуда на геноцидната војна на Израел врз Газа. Иако Грција ја одржува јавната поддршка за решението со две држави, критичарите велат дека гестот звучи празно. Зад сцената, новите воени врски и споделувањето разузнавачки информации го зајакнуваат влијанието на Тел Авив низ источниот Медитеран, трансформирајќи го регионалниот сојуз во продолжение на растечката фронтовска линија на Израел.